Густ чад и смрдеа го обвија цело Тетово денес по 13 часот, откако силен пожар изби кај претоварната станица на јавното комунално претпријатие каде се складира насобраниот смет. Така во најтоплиот ден во годината тетовци, освен со жестината, буквално се бореа и за чист воздух. Запалениот смет често го отежнува дишењето, а денес состојбата беше најлоша, велат во градот. Не се диши ни преку ден, ни преку ноќ. Поготово овие три дена е ненормална работа. Ко да не смета, бре, ова, Боже, на ово време, август е, не? Ко не можеш ни шибица да палиш сега на ово време. А видиш колку е димот. Локалните власти соопштија дека причините лежат во високите температури, како и можноста пожарот да е подметнат. Складираниот смет подолго време стои на сонце и прилично сув и лесно запаллив. Планираме до крајот на неделата комплет депонијата да се исчисти и да се транспортира во депонијата Русина. Експертите по јавно здравје предупредуваат на последиците. А овие температури, ние имаме глад за воздух и влошување на здравствената состојба и на здрав респираторен систем. 15-тина пожарникари со пет цистерни го гаснеа пожарот.